По отворањето на дискотеката Аква минатиот петок, од денеска стартуваше со работа и новоотворениот клуб кафе Аква во Кочани. Се наоѓа во склоп на базенот и целиот комплекс, а ќе понуди добра забава и место за разладување во летните горештини. Започнуваме од денеска од 4 часот со диџеј од Скопје, диџеј Че, кој ќе забавува публиката со хип-хоп и R&B музика. Во текот на целиот летен период ќе ви пружиме многу забави и задоволства и исто така ќе може да го проследите светското првенство. На Видеобим ќе пренасаме, ќе имаме интересни понуди и многу забава. Инаку, во текот на следната недела со работа ќе започне и базенот на кој што деновиве интензивно се работи, подготвува, чисти и уредува. А сопствениците на летните задоволства не ги заборавија и децата, и за нив се подготвуваат два мали базени и детски реквизити за забава на најмалите посетители. И годинава на базенот ќе бидат поставени лежалки и чадори за сенка и маси и столови за уживање. И оваа година ќе се организира Кочани Самар Фестивал, а се најавува и добра забава со познати диџеи. Картата за користење на базенот е непроменета и изнесува 70 денари, а оние кои често го користат базенот може да си купат и карта за целиот летен период, која што изнесува 700 денари. Во текот на летниот период во дискотеката Аква е планирана добра музика со познатите диџеи, а сопствениците почнаа да ја реализираат и најавената идеја за проширување на целиот објект со плажа и игралиште за голф и одбојка, така што започна подготовката и уредувањето на просторот на кој што треба да биде игралиштето за голф. Сопствениците најавуваат забава и исполнети денови за граѓаните во текот на целиот летен период, кога Кочанци ќе имаат пријатно место за поминување и разладување во топлите денови.